Општина Кочани за наредната година во буџетот обезбеди средства за реализирање на активности од комуналната инфраструктура. Имено во буџетот се планира да бидат инвестирани 16 милиони денари за изградба на канализациона мрежа во повеќе делови и населби во градот и 35 милиони денари наменети за локални патишта. Како што беше истакнато и на последната 12-та седница на Советот на општина Кочани, овие средства се планирани со програмата на општината за комунално и инфраструктурно уредување во општината. Најголемиот дел од овие средства, 35 милиони денари, се планирани за асфалтирање на следните улици: Димитар Влахов, Доктор Николич, Гоце Делчев, Страшо Ербапче и Тодосија Паунов. Од општина Кочани истакнуваат дека со дел од овие средства ќе се поправа и асфалтот на улиците Јане Сандански, 14-та бригада, дел од улиците Кирил и Методи и еден крак од улицата Први мај во населбата Оризари. Ќе се асфалтираат и улиците во лесната индустрија во Кочани, како и улиците Мородвиж кај Епископија, Вера Которка во Кочани и улицата Маршал Тито во населбата Оризари. Дополнително, наредната година, општина Кочани ќе ги прифати иницијативите на граѓаните за сопствено учество и учество на општината во пробивањето на улици, изградбата на потпорни зидови.